Почитувани пријатели, ве покануваме да бидете дел од утринската програма на Радио Глас на надежда. Секој ден од понеделник до петок во 8:30 минути со Томе Трајков. На Facebook страната на Радио Глас на надежда. Ке имате прилика да слушате утринска порака, совети за здравјето, животни приказни, рецепти за готвење, гости во студиото и многу други интересни работи. Ве очекуваме. Dragi gledači, dobro utro. Srećen pozdrav od studiota na Radio Glasna Nadešta. Evine i deneska povtorno zajedno da se družime so našата i vaša emisija. I ova utrinska programa, kja započneme s jedna ubava misla. Не грижете се за утрешниот ден, зашто утрешниот ден ќе се грижи за себе си. Доста му е на секој ден неговото зло. Тоа е мудрост од најмудриот човек кој живел на оваа земја, од Соломон. Може да го најдете овој текст во неговите книги. Односно и самиот Исус Христос во Евангелието според Матеј ја проширува таа мисла во 6 глава во 34 стих, кај што вели да не се грижиме за утре или за задутре. Секој ден си носи своја тежина и добра и лоша. Значи го започнуваме и овој ден, 29. јуни, среда 2022 година. Еве на почетокот ќе ве поздравиме со една убава песна. Oh
Еве повторно во студио. Продолжуваме со нашата програма во живо. Почитувани гледачи, поздрав до сите вас кои денеска ќе ја следите нашата емисија. На почетокот да ги проследиме вообичаено нашите сервисни информации. Рековме веќе денеска е 29 јуни 2022 година, 178 ден во годината, односно 180 ден во годината или 184 дена до крајот на ова календарска година. Значи, денеска имаме 180 дена од ова тековна година. Сонцето изгреја во 5 часот и 1 минута, а истото ќе зајде во 20 часот и 10 минути. Воздухот во Кавадарци утрово е чист, според податоците кои ги добиваме од мерната станица овде во Кавадарци. Температурата е плюс 20. Што се однесува до временската прогноза за целата наша земја, за Македонија, таа гласи дека ќе имаме сончево и топло попладне со мала до умерена локална облачност, ќе дува слаб до умерен ветер од променлив правец. Уве зрачението е ќе биде високо 9. Значи не се изложувајте, почитувани гледачи, ако немате потреба на сонце или земете полесна облека, капа на глава и така натаму. Температурите ќе се движат во крајно западните делови на нашата земја од 14 до 28, во Охридскиот регион од 17 до 29, во Пелагонија од 16 до 35, Тиквишијата ќе достигне температура до 35, Гевгелија ќе биде најтопло од 20 до 36, Берово ќе биде посвежо од 11 до 29, Комановскиот регион до 31 и Скопскиот регион до 35 степени. Што се однесува до утрешната прогноза, ќе биде уште пожешко, значи ќе имаме до 38, а во следните 3 дена, значи за викендот, температурата ќе се движи 38, 37, значи ќе имаме висока температура за време на викендот и уве зрачението ќе биде 9 до 10 максимум, но чувајте се, почитувани гледачи, кога ќе одите сега на море, на река, на езеро, едноставно да се чуваме зашто зрачението е големо. Значи денеска ќе имаме релативно топло време, можно е изолирани грмежи и краткотрајни дождови да има во некои делови од нашата земја, претежно во планинските региони. Што се однесува до информациите, дневните информации до Автомотосојузот кои ги испраќаат за јавноста, тие вело дека сообраќајот на државните патишта се одвива непречено по суви коловози. Интензитетот на сообраќајните патни правци надвор од градските средини е зголемен поради летните одмори. На граничните премини од македонска страна нема подолги задржувања, но сепак еве да ги видиме камерите кои се поставени на граничните премини. Одиме на Деве Бајер, овде имаме неколку камиони, значи за влез во Македонија, за излез скоро и нема. Понатамо имаме Табановце, релативно нема автомобили, според камерите кои се поставени за влез и за излез од нашата земја нема подолги задржување, освен оние вообичаени проверки. Утрово имаше неколку колони на преминот Богородица, значи према соседна Грција. Сега гледам дека и воопшто нема автомобили. Значи таа колона или тие колони веќе се поминати за влез во Грција, а за влез во Македонија и скоро нема. На Меджитле вообичаено нема ни еден автомобил. Очигледно се уште по тој правец не се упатени луѓето да заминат за Грција. Кјафасан исто така нема воопшто автомобили за премин на државната граница. Блаце, овде веќе нешто имаме една колона и за влез и за излез, но тоа се незначителни автомобили, значи тоа се обични рутински контроли, воопшто нема гужва. На платните рампи низ Македонија исто така нема гужва, значи ги гледам сега овие камери кои се поставени, кај Сопот има неколку автомобили, но брзо поминуваат, значи не се задржуваат повеќе од неколку минути. Петровец исто така за излез од Скопје или за влез вообичаени
автомобili ili kamioni koji го поминуваат и овој пат Глумово, тоа е према Тетово од Скопје, исто така нема никакви гужви и задржување. Така да, ако решите да патувате, патиштата се проводни, се е слободно, но внимавајте на времето, односно на таа жестина. Одеме сега да ја проследиме рубриката на денешен ден, 29. јуни, што се случило во минатото. 1586 година во Дерендинген, Германија, починал Примош Трубар. Кој е тој Примош Трубар? Тој е словенски протестантски реформатор и писател, татко на словенечката книга. Во 1551 година издаде прва печатена книга на словенски јазик. Роден е во Рашица на 8. јуни 1508 година. Мислам дека тој човек ја превел и Библијата на словенски јазик, но наречен е татко на словенската книга, значи прв го издал во печатена форма тој буквар, како би се нарекло, за словенскиот јазик. 1798 година во Ринати е роден Джакомо Леопарди, еден од најголемите италијански поети. Неговата поезија е израз на неговиот песимистички став кон човечковото битисување. Во стих и во проза тој создал силен и модерен јазичен израз. Во 1858 година роден е американскиот воен инженер Џорџ Вашингтон Гетелс, кој ја довршил изградбата на Панамскиот канал, прв гувернер на зоната на каналот. Во 1880 година денешен ден Франција го анкетираше Пацифичкиот остров Отахеит, сега познат како Тахити, француски проекторат од 1842 година. Сега е во сопственост на француската Полинезија, француска прекоморска територија. 1886 година денешен ден роден е францускиот државник и финансиски стручњак Роберт Шуман, творец на Шумановиот план во 1950 година врзостован, на кој во 1952 година Белгија, Холандија, Луксембург, Западна Германија, Италија и Франција ја основа Европската заедница за јаглен и челик, претходничка на сегашната Европска унија. Значи, во почетокот тие држави што ги спомнав се обединеле да разменуваат јаглен, челик и некои други работи за економско подобрување. Но подоцна тоа се проширило, но автор или татко на таа идеја, како што спомнавме, бил Роберт Шуман, творец на Шумановиот план во 1950 година до 52 година, значи тука почнува Европската унија да се обединува, односно овие држави. На денешен ден, 1970 година, кралството Грција ги раскина односите со централните сили и застана на страна на Антаната. На таа одлука и претходеше истоворувањето на сојузничките сили или трупи што го забрза падот на прогерманската влада во Атина. На денешен ден, 1939 година, извршен е првиот комерцијален лет преку Атлантикот. Авионот Диск Клипер долета од САД на аеродромот во Лисабон, Португалија. Значи, тоа е првиот лет од Америка кон Европа. Тоа се случило, значи, во 1939 година. 1943 година, денешен ден, американските единици во Втората светска војна се истоварија на Нова Гвинеја, остров во Пацификот, втор по големина во светот. На денешен ден, 1945 година, кај Радовиш во сообраќајна несреќа загинал Чеде Филиповски Даме, народен херој на Македонија, роден е во селото Никифорово, Гостиварско на 16 ноември 1923 година. А 1967 година, по победата на шестдневната војна со арапските држави, Израел го обедини поделениот Ерусалим, кој набрзо е прогласен за престолнина на Израел.
Еве за Македонија некоја информација. 2000 година Република Македонија воспоставила дипломатски односи со Република Гвинеја Бисао и со Федералната Исламска Република Коморски острови. И последна информација, 2015 година, на денешен ден, на 88 годишна возраст, умрел Шарл Паскоа, поранешен министер за внатрешни работи, основач на голистичката партија заедно со Жак Ширак и противник на европскиот федерализам. Еве, почитувани гледачи, тоа беа сервисните информации, значи зборувавме за рубриката на денешен ден. Што се случило на денешен ден, 29. јуни во минатите години. Еве толку за почеток, одиме сега повторно со песна, а потоа ќе се вратиме да ги проследиме и останатите рубрики. Почитувани гледачи, поздрав до сите вас кои во меѓувреме се вклучивте и ја следите нашата денешна програма. Тоа е емисија или програма која се емитува секој утро од понеделник до петок во 8 часот и 30 минути. Следува рубриката Капки на мудроста и кратка утринска приказна. Еве, сакам да ви пренесам ово утро неколку капки на мудроста што ги приготвив за вас. Во природата на човекот е да се развие во цвет или коров. Зато на време првото треба да се полева, а другото да се корне. Жално е кога се има повеќе пари, отколку што се има разум. Од успехот до неуспехот има само еден чекор, а од неуспехот до успехот има долг пат. Некои прашања едноставно не заслужуваат одговор.
Мирната вода тече длабоко. Големите умови разговарат за идеи, просечните за настани, а безумните за луѓето. Вистинскиот карактер се гледа во најтешкото. Оно што зборува за другите, на другите им зборува за тебе. Имаш две уши и една уста, зато слушај дупло повеќе, а помалку зборувај. Еве тоа беа неколкуте капки на мудроста, верам беа интересни и поучливи за сите нас. Примерот кој сакам сега да го споделам, почитувани гледачи, носи наслов Кобен терет. Во 1812 година големата армија се борела на некоја голема долина во Русија, со неопишливи страдања проследени со студ, замор и глад. За да се олесни на преморената вооружена придружба, одлучиле да го остават пленот. Биле то тешки сандаци во кои се наоѓало злато ограбено од жителите на Москва. Тога се виделе луѓе кои едва имале сила да влечаат, како се фрлаат на тоа богатство кој требало с него да го затрупа, како наеднаш нашле надприродна сила да се оптеретат со тешки шипки злато. Што всушност се случило? Значи, тие војници кои им биле наредено да го остават златото, тие сандаци, со последни сили покушавале да ги пригребат тие златни шипки и да понесат што повеќе со нив. После кратко марширање со тетаравање, секој од овие несрекници паѓал и повторно не можел да стане. Значи, наредбата била дадена командата да продолжат да ги остават тие тешки сандаци, бидејќи го забавувало нивното движење. Но сепак некои ги наполниле джебовите, држеле во раце златни шипки и така продолжиле со своето одење. Но секогаш се појавувал друг војник да ја земе златната шипка од оној кој умира и сега и тој да се бори до изнемоштеност, до смрт, како во некоја злокобна коинска запрега. Значи, некои војници паѓале од студ, смрзнати и умирале, а тие нивни колеги ги зимале тие златни шипки и ги носиле и тие со себе. Некој кој бил сведок на тој настан, а кој бил доволно паметен да се спротистави на тоа искушение, раскажувал како истата шипка злато променила околу 30 жртви. Интересно. Потресна илустрација за желбите човечки кои го влечаат во смрт. Колко е човекот алчен, почитувани гледачи. Ја гледале смртта со своји очи и понатаму продолжувале тие златни шипки да ги пренесуваат едни на други, како тој човек што запишал. Една златна шипка променила 30 луѓе, кои сите умреле смрзнати од студ. Гарчевито се фаќа за земните добра со илузија да ги добие кога им е роб. Доаѓа момент кога ќе мора да ги остави и што ќе има во раците кога ќе стигне во земјата каде златото не вреди. Да ги отвориме нашите очи за вистинските работи кои вредат, за оние вредности на кои Бог ги дава. На жалост, денес луѓето повеќе време посветуваат на земните работи отколку на небесните. Исус ни порачува: не собирајте си богатство на земјата, каде што молецот и рѓата ги уништуваат и каде што крадци подкупуваат и крадат. Евангелие според Матеја, 6 глава, 19 стих. Нека овој пример ни покаже да не се врзуваме толку за земните работи. Треба ние да создаваме, треба ние да работиме, секако треба да имаме средства за живот, меѓутоа да не биде тоа таква преокупација голема што ќе не враќа назад наместо да напредуваме. Гледаме овие војници колку днив умреле, се смрзнале таму во тој руски студ и под снег. Но желбата да имаат ги натерало да земат што повеќе злато со себе. Но на крајот сето тоа пропаднало. Тоа е факт дека никој од нас нема да понесе ништо со себе кога еден ден ќе ги затвориме очи. Туку ќе го понесеме само нашиот карактер. Нека ова мала приказна ни
биде поука за сите нас да не се врзуваме за земното, туку да се врземе, како е овде што вели текстот, за небесното. Одиме сега, почитувани гледачи, повторно со песна. Следува рубриката Утринскиот стих за ова утро, кој го наоѓаме во првото послание на апостол Јован, 3 глава, 1 стих. Гледајте каква љубов ни дал таткото да се нарекуваме или наречеме Божи деца, а тоа сме ние. Затоа светот не познава нас, зашто не го позна него. Од срцето на Отецот всушност потекле реки на божествено сожалување што се покажале во Христа и се излеале врз човечките синови. Бог му дозволил на својот сакан син, полн со милост и со вистина, од свет на неопишана слава да дојде во свет извалкан и расипан со грев, затемнет со сенка на смрт и проклетство. Му дозволил да ги остави прегратките на неговата љубов, да се откаже од обожавањето на ангелите и да трпи срам, подбивање, понижување, омраза и смрт. Товарот на гревот, свеста за неговата ужасна тежина, свеста за одвојувањето на душата од Бога, ете тоа го скршило срцето на Божиот син. Бог страдал заедно со својот син. При смртната борба во Гециманија, смртта на Голгота, тоа била цената што срцето на бесконечната љубов ја платило за нашиот откуп. Само бесконечната жртва ја принел Христос за грешниот човек, можела да ја изрази љубовта на Отецот кон загубеното општество. Цената платена за нашиот откуп, бесконечната жртва што ја принел нашиот небесен Отец, давајќи го својот син да умре за нас, тоа би требало да не вдахне со возвишени мисли за она што би можеле да станеме во Исуса Христа. Гледајќи ја вистината, длабината и ширината на љубовта на Отецот кон родот што умира, вдахновениот апостол Јован бил проникнат со обожавање и со страхопочит и не наоѓајќи згодни зборови да изрази големината и нежноста на таа љубов, тој го повикува светот да ја посматра. Каква вредност му дава тоа на човекот? Престапот човечките синови ги сторил следбеници на сатаната. Со вера во Христовата жртва помирница, Адамовите синови можат да станат Божи синови. Земајќи човечка природа, Христос го издигнал човештвото. Грешните луѓе поврзани со Христа добиле можност на вистина да станат достојни за името синови Божи. Таа љубов е неспоредлива, деца на небесниот цар. Колку драгоцено ветување, тема за најдлабоко размислување, о ненадмината Божја љубов кон светот што него љубел. Ете тоа беше соодветниот коментар, почитувани гледачи, на утринскиот стих кој денеска го најдовме во првото послание до Јована, 3 глава, 1 стих. Гледајте каква љубов ни дал таткото, да се наречуваме Божи деца, а тоа и сме. Затоа светот не познава нас, зашто него позна
него. Навистина, како овде што прочитавме, Исус го напушил небото, обожавањето на ангелите, прегратките на големата татковска љубов и се одлучил да дојде на ова наше грешно парче на земја, да кажеме, на ова планета и да го даде својот живот. Исус не бил добро примен, го тепале, го плукале, го исмејувале и на крајот, вели Библијата, го расплале на крст. Но тоа е планот на спасението. Исус го знаел тој план и тој доброволно се пријавил да дојде и да го помине тој свој дел од животот во човечко тело, за да плати голема откупнина за секого од нас. Значи, Бог страдал заедно со Синот, иако Бог не бил на крстот, но тој сето тоа го чувствувал. Пресмртната борба во Гецеманија, смртта на Голгота, тоа била цената што срцето на бесконечната љубов ја платило за нашиот откуп. Само бесконечната жртва ја принел Христос за грешниот човек, можела да изрази љубовта на Отецот кон загубеното човештво. Значи, само таа бесконечна љубов или жртва што ја принел Христос за нас. То може би денеска целосно не може да го сватиме, но еден ден, кога Исус ќе дојде на новата земја, тогаш луѓето ќе ја сватат каква цена небото платило за ти и јас да живееме во вечноста. Почитувани гледачи, доколку сакате да читате од ваша Библија, од ваше Свето писмо, слободно пишете ни, ние ќе ви испратиме по пошта бесплатен примерок на Новиот и на Стариот Завет. Исто така ќе можете да изучувате и Библијата по дописен пат. Значи, за која секунда ќе ја видиме рекламата за дописата библиска школа, каде што ќе можете 8 правци, 8 дописни школи да ги изучувате и проучувате во вашите домови, на вашите компјутери. Да видиме сега и рекламата. Почитувани пријатели, доколку сакате да ја изучувате Библијата, имате изворедна прилика тоа да го сторите преку онлайн веб страницата на Библијата зборува. Оваа веб страница е креирана за да ви обезбеди сеопфатно, организирано и темелно проучување на Библијата. Курсевите се бесплатни и без обврски. Можете да го следите во кое било време, тогаш кога вам ви одговора. На располагање ги имате следниве курсеви: библиска археологија, библиски пророштва, за верата и верувањето, библиски совети за здравјето, библиски совети за бракот и семејството. Запознајте ја Библијата, Светото писмо на Стариот и Новиот Завет преку курсевите на интернет или во печатена форма. Дојдовме до рубриката за библиските личности. Индиректно, Александар Македонски е спомнат во Библијата како војсководец на Третото царство, Третото светско царство. И кога читаме во книгата на пророк Даниел во 2 глава и понатаму во 4 глава, ние го гледаме како Александар е спомнат индиректно, значи во 2 глава со бронза, односно како овде што читаме, дека Навуходоносор го видел тој кип и сите тие елементи и пророкот Даниел му го објаснува. Значи, и среброто, односно златото, среброто, железото, потоа железо со глина, сите тие елементи кои се вткаени во тој кип означувале едно царство. Александар е предводник на Третото светско царство, или како што пишува Даниел во 4 глава, тоа животно со 4 глави, леопард, значи тоа е најава за распаѓање на неговото царство на 4 дела. Тоа се неговите 4 генерали кои ќе го расформират, фактички ќе се скарат меѓу себе кој да биде наследник после смртта на Александар. Еве што историјата запишала. Бил воспитуван во духот на македонската аристократска традиција. На 13 годишна возраст бил подучуван од филозофот Аристотел во неговото училиште во тогашниот град Миеза, наречено Миески
Nimfej. Bogata историјата за Александар Македонски, која е напишана, меѓутоа еве да само пренесам во 334 година пред нашата ера со 40.000 војници го започнал својот поход против Персија и навлегол во Мала Азија преку Хелеспонд. Да, првото царство знаеме Вавилонското, потоа Медоперсиското и Александар го поробува, го освојува и ете овде гледаме дека тоа се случило 334 година кога Александар со 40.000 војници ја освојува Персија. Понатаму, првата битка со големиот крал на кралевите Дари трети се случила кај Ис во 333 година пред нашата ера, каде што Александар со својата војска победил, а Дарија избегал од бојното поле. Во Феникија ги освоил градовите Тир и Газа. Во Египет бил дочекан како ослободител и бил прогласен за фараон. Во градот Мемфис египетските свештеници му ја предале двојната круна на египетските фараони. Во 331 година пред нашата ера на делтата на реката Нил го основал градот Александрија. Значи, по неговото име овој град го добива и ова име. Преку Сирија навлегол во северна Месопотамија во 331 година во битката кај Гавгамела извоил победа против бројната персиска војска. Го освоил целиот тогашен свет. Бил на 33 години многу умен, многу способен војсководител. По враќањето од Индија, значи допрел до Индија, на брегот на реката Инд основал Нова Александрија, еден од 17 градови под ова име. На брегот на Индискиот океан неговата војска се поделила на два дела. Едната под команда на Александар се движела по копно, а другата под команда на Неарх пловела 80 дена. По враќањето од својот индиски поход, Александар планирал нови походи. Тој наредил да се извршат подготовки за поморско патување околу Арапскиот полуостров до Картагина и до островите на Херакле, најстариот теснец меѓу Европа и Африка, денес наречен Гибралтар. Овие планови пропаднале поради неговата смрт. Александар останува запаметен како еден од најголемите освојувачи во историјата на човештвото, како непобедив воин, творец на новиот свет, на новата епоха позната како хеленизам, на новиот поредок. Ајде да кажеме нешто за неговото детство. Александар бил роден од бракот на Филип со епирската принцеза Олимпија во 356 година пред нашата ера, на почетокот на месецот Хекатомбајон, кој македонците го нарекувале Лоз, и тоа во 6-тиот ден кога во Ефес е запален и храмот на Артемида. Посебните особини на Александар ги покажал од својата најмлада возраст. Тоа била надежта на неговиот татко Филип, дека во неговиот син се наоѓа посакуваниот наследник. Александар во него ги споил многуте карактерни црти од добата своји родители, од неговата мајка, темпераментна жена, подложна на мистицизмот, ја наследил страсната и толку тврдоглава личност, ирационален копнеш на непознатото и верба во посебна херојска слава. Од татко си ја презел нескрутливата волја и енергија, нескрутлив карактер и храброст, слава, војнички дар и изворедно практичен дух. Александар ја имал и среќата да стане ученик на еден од најголемите филозофии во антиката. Кога Александар имал 14 години, Филип го довел Аристотел во Македонија и му го доверил воспитувањето на својот син. Аристотел тогаш имал околу 40 години, се уште бил далеко од неговата понатамошна слава. Тој бил зет и пријател на малоазискиот владетел Хермиј, кој пак со Филип одржувал добри пријателски односи. Вистина, богата е историјата за Александар Македонски, но на жалост тој умира во цветот на својата младост во 33 година. Има повеќе легенди за неговата смрт. Една од нив гласи дека употребувал доста алкохол и во една таква прилика толку се напил што повеќе и не се
raspodjel. Kako je da je? Сепак тој е проречен како личност која ќе се појави во историјата на овој свет, во третото светско царство, што Данило го протумачил во своите видења, односно во видението на пророкот Данило секако, но и во царот на Навуходоносор, кој го сонил тој голем кип, а потоа Данило како Божи пророк му го тумачи и ја кажува цета историја до нашите денови. Александар станал крал на Македонија во 336 година пред нашата ера на 12 годишна возраст. Значи имал 12 години. По убиството на неговиот татко Филип II, грчките градови како Атина и Теба, кои морале да му се покоруваат на Филип, виделе можно да се ја повратат целосноста, целата независност во доаѓањето на младиот крал. Александар на тоа брзо се спротивставил и Теба, која била најактивна против него, веднаш се предала кога тој со својата војска се појавил пред низините порти. По ова грчките градови на собирот кај коринскиот провалак со исклучок на спартанците го избрале за командант против Персија, како што претходно бил и неговиот татко Филип. Во Скопје има убав споменик, голем споменик во центарот на градот, на плошадот. Ако некојаш одете во Скопје, поминете и може да се воодушевите од тој воин на коњ Александар, кој е символ на војсководител, кој не можел никој да го победи, освен тој самиот себе се победил, со тој нескротлив дух, со употреба на алкохол, неговиот живот завршил. Почитувани гледачи, толку за оваа личност. Зборувавме за библиските личност, индиректно, и Александар е спомнат во Свето писмо. Одеме сега повторно со песна.
Почитуваме гледачи, вие следите емисијата на Радио Гласна надежда, Адвентистичко радио, што емитува својата програма секој утро од понеделник до петок во 8 часот и 30 минути. Следува рубриката да ја запознаеме нашата земја. Денес ќе кажеме неколку зборови за селото Отешево. Претпоставам дека сте биле, кога сте го посетиле Преспанското езеро, еве што е запишено за ова село. Село во општина Ресен, Отешево, во областа Горна Преспа, во околината на градот Преспа, односно Ресен, сместено на брегот на големото Преспанско езеро. Во врска со името на селото, Влого Миеш Пјанка пишува дека е посесивно изведено со помош на наставката ово или ево, од личното име на Хотеш, што се наоѓа и што се совпаѓа и со преданијата Отешовчани и Перовци, кои изборуваат за некогашните браќа Pero и Тешо или Отеш, кои се сметаат за зачетници на нивните села Отешево и Перово, и по кои истите го добиле и своето име. Селото се наоѓа на 1 километар западно од северозападниот брег на големото Преспанско езеро, вгнездено во мала висорамнина во подножито на планината Галичица или низините врвови Орли, Врв и Томорос, обкружено со густа дабова шума на надморска височина од околу 900 метри. Селото е сместено од левата страна на патот Битола-Корча, во непосредна близина на самата граница со Албанија. Нема податоци ниту други сознанија дека селото ја менувала својата местоположба во текот на својата историја. Отешево се граничи со следниве села, со Шурленци на север, со самото Преспанско езеро на исток, со селата Стење и Лескоец на југ и со подрачето на општина Охрид, во тој склоп со селото Пештани на запад. Атарот на Отешево зафаќа површина од 1321 километар. Зафаќа исклучително ридско, планинско, красно земјиште, обраснато со густа дабова шума и други тревнати површини. Отешево е мало село од собран тип со околу 20 куќи изградени од камен и вар на приземје или кат без јасно обликувани улици. Околу куќите постојат неоградени дворни места во кои се сместени стопански и други објекти, штали, плевни, тремови, фурни и така натаму. На околу 2 километри југоисточно од селото покрај брегот на езерото во периодот од 1948 година до 50 година е подигнато познатото истоимено летовалиште во кое заради поволните климатски услови од 1980 година ова летовалиште работи како завод за превенција на хронични респиративни и алергични заболувања. Значи имаме таму стационар или болница или место кај што одат луѓе кои имаат проблем со плуќата, одат таму да се лекуваат зашто е природно убаво со чист воздух. Сега историјата се движела многу интересно за ова село. Отешево е старо христијанско село во кое секој живееле православни македонци под разни облици на денешното име Хотешево, Отешево, Хотешова или нешто слично, значи се минувало само неколку букви, но Отешево од секојаш било Отешево. Во 19. век Отешево се наоѓало во битолската каза Нахија, Долна Преспа во Отоманското царство. Да видиме сега колку има жители. Интересно, нема жители. Според 2002 година, 0. Очигледно, таа миграција село-град, имат луѓето таму објекти, куќи, но не престојуваат или не се регистрирани, бидејќи нивните лични карти се регистрирани во градовите или на некои други места. Еве, 1981 година имало само 14, а 53 година, значи во минатиот век, имало 98 жители. Сега, според новиот попис од 2021 година, не ја знам таа бројка, зашто не се објавени, не може да ги најдам податоците, но како е да е, тоа е населба од неколку куќи, кај што ете луѓе одат, престојуваат, секако тоа се луѓе кои потекнуваат од овој крај, но можеби живеат во Ресен, во Скопје или во некои други градови. Еве, почнувам гледачи, толку за селото Отешево.
Što se odnesova do zdravата hrana, deneska bi spomnale nešto za prazot. Zelenčuk za dolgovečnost i silen imunitet. Da li znajete дека освен што е вкусен и хранлив, празот спаѓа во групата нискокалорични зеленчуци кои што има 90% вода или само 31 калорија. Празот бил огледуван уште од старите египчани, грци и римјани и се смета за многу лековито растение кој според нутритивниот состав е слично на кромидот и лукот. Во споредба со нив содржи повеќе витамин С, белковини и бета-каротен. Исто така содржи и други компоненти, фитохемикали кои заедно со некои витамини и минерали действуваат поволно врз здравјето. Белиот дел, односно главицата на празот изобилува со природни шекери, фруктози, сахароза, па зато има малку сладок вкус. Зелениот стеблест е дел и перијата на празот содржат витамини и активни субстанции кои се значајни за зајакнување на имунитетот. Голем број медицински истражувања покажале дека е користен при алергија, анемија, астма, атеросклероза, болести на срцето и крвните садови, бронхитис, големена телесна тежина, губење на апетит, депресија, импотенција, камен во бубрези, превенција и лечење на рак, неплодност, големено ниво на холестеролот и масти во крвта, настинки и грип и проблеми со тироидната жлезда. Гледате колку е ефикасен, здрав празот да се користи што повеќе во исхраната. Празот е богат со етерични масла кои стимулираат големино лачење на дигестивните сокови и подобро варење на храната. Најдобро е да се јаде свеж, како додаток во салати, но може и кратко да се динста, да се додава во чорби и солени пити. Неговата примена е идеална во комбинација со мрсни јадења, бидејќи е богат со целулоза, го олеснува варењето на храната и го стимулира празнењето на цревата. Еве, толку за празот. Купете го. Сега може би малце не е застапен на зелените пазари, но може да се најде се уште. Сега се сади всушност за да на есен да имаме во изобилни количина. Празот е хранлива храна, праз зеленчук за долговечност и силен имунитет. Одеме сега со песна и потоа ќе се вратиме да ја проследиме и последната рубрика за денеска. Svoje dam,
Дојдовме до последната рубрика, почнуваме гледајќи во нашата емисија зборуваме за археологијата која потврдува Библијата, односно Светото писмо. И денеска ќе споменеме за апостол Павле, кој бил на овие простори во Македонија. Ќе прочитаме повеќе стихови кои се наоѓаат во Новиот Завет, а каде што се спомнува името Македонија. Во Библијата е запишено и следново: тој реши да се врати во Македонија. Читаме во Дела на апостолите во 20 глава, 3 стих. Еве уште неколку текстови. Излезе за да тргне кон Македонија. Дела 20 глава, 1 стих. Кога Сила и Тимотеј слегна во Македонија, Павле беше, и продолжува текстот, Дела 18 глава, 5 стих. Павле науми откако ќе помине Македонија. Дела 19 глава, 21 стих. Ке дојдам при вас откако ќе пропатувам по Македонија. Оти ќе минам преко Македонија. 1 Коринќаните 16 глава, 5 стих. И преку вас да заминам за Македонија, а од Македонија пак да дојдам при вас. 2 Коринќаните 1:16. Се фалам со вас пред македонците дека Ахаја и така натаму. 2 Коринќаните 9 глава, 2 стих. Па ако дојда со мене македонци и ве најдат неприготвени. 2 Коринќаните 9:4. Гаја и Аристраха македонци, Павлови соработници. Дела 19 глава, 21 стих. Кога светиот апостол Павле бил меѓу двата континента, помеѓу Азија и Европа, бил повикан од човек македонец и љубезно замолен: премини или дојди во Македонија и помогни ни. Тоа го пишува во Дела на апостолите 16 глава, 9 стих. Тоа бил повикот на Европа за примање на христијанството. Тоа бил повик на Македонија за примање на Господа Исуса Христа на Евангелието и спасението токму на овие простори, почитувани гледачи, кај што ние денеска живееме. Навистина, треба да бидеме и горди и радосни што Македонија како име се спомнува на страниците на Библијата. Голем дел во историјата на човештвото, кога апостол Павле пристигнал во Македонија, а тоа значи прв пат на една европска земја, тука Павле го пренел Евангелието. И од Македонија, како колевка на Евангелието, почнува ова Евангелие да се пренесува и во другите континенти. Со него во Македонија дошли апостолите Сила, Тимотеј и Лука, а во мисионерска дејност се вклучиле и самите македонци како жители. Тоа биле Климент и Епафродит од Филипа, заедно со Лидија, Еводија и Синтахија. Тука се споменува и Секунд, Гај и Аристрах од Солун и така натаму. Како е да е, почитувани гледачи, Библијата е многу интересна книга, која денеска ние читаме, иако некои, на жалост, ја негираат и велат дека тоа е измислена книга, но археолозите ја потврдуваат веродостојноста токму на денешната Библија, на денешното светописмо, кој ние го имаме во наши раце. Така да, еве, да бидеме спокојни и кога ја читаме Библијата, 100% да веруваме дека таа е Божја книга, водена од самиот Свети Дух преку овие свети луѓе, апостолите кои биле вдахновани со Светиот Дух и го запишале. Денеска ние тоа да го имаме, да го читаме и да го откриваме планот на спасението секако, но што е најдобро, да го откриеме карактерот на нашиот Спасител Исус Христос. Еве, почитувани гледачи, дојдовме до крајот на ова наша денешна програма. На сите вас кои го прославувате денеска вашиот роден ден, ви го честитаме и ви посакуваме секој добро од Господа, а на сите вас, останати гледачи, имајте убав ден и биете благословени од Господа. Би сакал да спомнам дека од 3, односно 4 јули
ки имаме нова шема на ова утринска програма под наслов Библијата зборува, така да сега ќе видиме рекламата, ние ќе се одјавиме, но ќе дргуруваме по ова шема уште утре и задутре, но веќе од понеделник, значи ќе одеме со друга шема, бидејќи летни се одмори, годишни одмори, така да ете ќе имате повторно контакт со нашата програма Радио Глас на надежта. Довидување до следната емисија. Почитувани гледачи, ве покануваме да ја следите новата емисија Библијата зборува со теолог Томе Трајков на Радио Глас на надежта. Секој ден од понеделник до петок во 8 часот и 30 минути. Ве очекуваме.